Подготвени сме и ќе доставиме овие денови до парламентот измени на изборниот законник, во кој што нема да има повеќе техничка влада, односно нема да има 100 дена губење време на граѓаните на Македонија. Туку ќе го користиме оној законски рок, односно уставен рок, се извинувам, од 45 до 60 дена. Еве, ако е тоа пречката, ако е тоа пречката, па се исплашени додок на предвремени парламентарни избори, нека му остане Спасовски министер за натрешни работи, нека му остане новиот министер за труд и социјална политика, нема да има заменици од опозицијата во земјоделие, во финансии, во информатичко општество. Нека остане оваа влада ваква како што е и додиме на предвремени парламентарни избори, а воено и до помалите партнери, кои што му помагаат на администраторот на владата на Зоја Ковачевски во оваа влада, имам и дорителна порака. Ако е една изборна единица, подготвени сме за тоа да разговараме и за една изборна единица.